Поставувањето на јавно осветлување на улицата 172 во Тетово предизвика револт кај жителите на оваа населба. Според нив, столбовите се поставени на сред тротоар, спречувајќи го слободното движење на пешаците, особено на тие кои шетаат со колички за деца. Жителите велат дека во нивната населба не е единствен проблем јавното осветлување, бидејќи иако улицата е ново изградена, сепак тие немаат канализација и дека секогаш, кога врне пороен дожд, водата излегува на улица. Неправилното поставување на столбовите, бидејќи патот не е целосно изграден. Стариот пат беше широк, оваа улица се уште нема канализација. Има канал со вода кој поминува по оваа улица. Секогаш кога врне или кога има поинтензивен дожд, водата излегува на улица. Ова е срамота, а не столб. Столбовите се поставуваат на работ за да не им сметаат на пешаците, доколку им сметаат, нивната вредност е нула. Срамно е. Не можат да поминат граѓаните, децата со колички, отворено училиштето во Речица. И овде требаше да се најде решение, бидејќи срамно е ова што се случува во оваа населба 172. Нема канализација, патот е стеснет, не е проширен. Кога има поплави, сета вода излегува на улица. Одговорност не презема ниту општината, ниту владата. Оваа улица е и клучот на владата, бидејќи води до седиштето на ДУИ и никој не се греши. Од општина Тетово вела дека поставувањето на јавното осветлување на оваа улица е направено врз основа на основниот проект. Инсталирањето на јавното осветлување на улица 172 е направено според основниот проект и представува инвестиција во износ од 1,3 милиони денари. Инвестиција со цел да се зголеми квалитетот на животот на граѓаните во овој регион. Вреди да се спомене дека за 4 години ова е втора капитална инвестиција на овој пат по асфалтирањето на патот и изградбата на тротоарите. Од општина Тетово во текот на 2021 отворија тендер за изградба и реконструкција на јавно осветлување во вредност од 5,9 милиони денари, тендерот кој на 1 април го доби компанијата Bosch од Тетово.